Добре, криптоентузиасти, днес имаме много интересна тема. Нормално първо ќе направим преглед на Ethereum Spot ETF и што се случува, во однос на што ние практично зборувавме дека очекуваме да се случи, а нормално потоа ќе преминеме на една многу битна тема, а тоа е дали сме на пат или потенцијално веќе во Трета светска војна. Доста битна тема. Да, ова е крајно економска тема, затоа што многу луѓето сега нормално мисле дека ова е повторно геополитика. Не, уште една се враќаме на истиот момент. Геополитиката и економијата се енормно поврзани. Сите овие моменти кои што ги гледаме каде што едната против другата страна применува економски оружја, економски санкции, покажуваат колку економијата е крајно поврзана со геополитиката. Едната без другата не може. Така да, поради оваа причина, уште еднаш ќе напоменам, ова е крајно битно, затоа што ова уште толку ја објаснува причината поради која што јас постојано трубам дека потенцијално држање на неутрални ресурси од типот на нафта, злато, биткоин, останат криптовалути е една од најбитните одлуки кои што потенцијално треба да ги донесете во светот кој што моментално го гледаме. Но затоа потоа, прво нормално сакам да се задржам на Ethereum Spot ETF кој што е многу битен. Значи, официјално ова видео е направено на 25 јули, вие го гледате на 26, не би знал како би се однесува пазарот во текот на утрешниот ден нормално, но од она што до сега го имаме видено, ова многу подсетува на почетокот на Bitcoin Spot ETF. Нешто што ние дебело го разговаравме во пред една недела нашето видео каде што објаснуваме кои се нашите очекувања од Ethereum Spot ETF. Ова видео ќе го најдете во предлог на крајот на нашето видео, во случај да сакате да го погледнете и не сте го погледнале. Како и да е, значи ова е само уште еден показател дека оприлика знаеме што зборуваме на пазарот. Значи денеска Ethereum е паднат 5,5% во однос на најниската вредност која што е имал. И ова е добре дојде на овие економисти и стручњаци, кои што е како дечкото на сликата, многу добро представено. Значи јас сум 15 години на пазарот, мене е вика мала нестабилност на пазарот, не ме плаши. Па така опрека изгледаат денеска овие, нели, искусни волстритовци, затоа што кај нив 5% на дневно ниво представува проблем од тип на отпуштенство. Се разбираме? Значи 5% они не гледаат во еден ден ако нема, не знам, нуклеарна војна или некоја крајно небитна непогода, економска и како и да е. Но во оваа ситуација, ја верувам дека вака опрека изгледаат денеска негде по берзите, оние кои што тргуваат Етериум, чисто, нели, за да видат нашите представници, односно нашите гледачи, како потенцијално изгледа еден волстритец на вториот ден на тргување Етериум, кога ќе види дека два дена поред имаме пад од 3, па веќе 5%. Е сега, шала на страна, значи тоа е тоа, ќе се научат. Значи, нас ни ова веќе видено, секој ден ниф ова име нешто ново, така да допрва ќе видат што е тоа волатилност. А во исто време, многу битна работа која што треба да забележиме, уште еднаш ќе напоменам, главниот негативен актер и во оваа ситуација представува Grayscale. Значи, погледнете. Првиот ден имавме рекордни 265 милиони купување од страна на BlackRock. 204 милиони од Bitwise, 71 милион од Fidelity. И нешто ситно во останатите. Додека скоро пола милиарда, 484 милиони долари вреден Етериум, беше продаден од страна на Грейске. Она што го очекувавме на самиот почеток, буквално исто. Така, вториот ден, значи тоа е 24-ти, денеска се уште ги немаме добиено, мораме да видиме вечер, значи негде после полноќ, оприлика оваа листа се апдейтира, чисто ако сакате, farsight.co.uk ќе ги најдете и Bitcoin Spot ETF и Ethereum Spot ETF на дневно ниво, колку inflows и outflows има. Со тоа што, вчерашниот ден слична ситуација каде што немавме толку големи приливи, например во Bitwise и BlackRock, 74 во Fidelity, но повторно 326 милиони долари ликвидирани од страна на Grayscale. Значи и понатаму продолжува масивно да дампа Grayscale на пазарот Ethereum. Многу пати обяснувавме зошто, ако го погледнете ова видео кое што е ставено во предлог, кое што многу пати го спомнав до сега, значи детално објасниме дека Grayscale не само што има Ethereum фонд веќе со години наназад, не само што го има фондот дополнително, многу од луѓето кои што купува посебно во
предходниот период, негде летото 2023 година, многу од овие луѓе купија Етериум дури и со 50% попуст на цената од онаа која што е реална на пазарот. Што значи дека за овие Wall Street типови, денеска ние имаме ситуација во која што они се дупло па дупло на Етериум, се разбираме? Затоа што купувале со практично со попуст во целата оваа ситуација кога имавме таква ситуација во Grayscale, погледнете го видеот, ќе видите детално зошто, и плюс да не забораваме дека цената на Етериум доста порасна од предходната година. Значи ако погледнеме наназад во 2023 година, кога цените како што можеме да видиме се ноги, а негде околу 1500-1600 долари по Етериум, сега истите се 3000 и нешто. Така да имаме голема разлика во цената и плюс, како што кажа, фонот попуск, кој што веќе го спомнавме. Е сега, да не забораваме дека почетокот на биткоин спотите беше сличен. Имавме скоро недела, па дури и две, во кои што имавме невиден дамп на пазарот. Колку и да купуваа останатите играчи, Grayscale правеше дамп уште повеќе од сето тоа. Е сега, објасниме зошто е тоа, дел поради самиот профит. Второ, да не забораваме дека и во оваа ситуација, како и во биткоин спот ETF, Grayscale има највисока стапка за старателство. Тоа е стапката која што вие треба да платите за Grayscale да ги држи овие средства во ваше име. Што значи во оваа ситуација и понатаму истиот проблем. Многу од оние кои што се во профит, дури да не сакаат да продадат, ќе продадат за да влезат во друг Ethereum Spot ETF. Затоа што немаме in-kind redemptions, односно, вие од овие Spot ETFs не можете да испаднете со тоа што би си ги земале Ethereum или Bitcoin во своји раце, не. За жал во Мурика морате да ги продадете во долари, па ако сакате повторно да ги купите во некои од другите Spot ETFs. Значи дека во оваа ситуација луѓето ако сакаат да излезат од Grayscale и влезат во Bitcoin и во Bitwise или во не знам кои да е од другите, така BlackRock Fidelity, мораат да ги продадат своите Ethereum, значи повторно ќе добиеме ликвидација на пазарот. Дури и само ако променуваат во друг фонд. И да не забораваме, еве како изгледаше почетокот на тргувањето на Bitcoin, погледнете и сами, значи буквално добивме мал раст на почетокот и потоа цената почна да паѓа. И тоа истата, како што можеме да видиме, паѓаше од 11 јануари, кога истата беше започнато, па официално до 23-ти, што како што кажав се отприлика две недели тргување, затоа што нели, како и Solana, така и традиционалните пазари не работат сабота и недела. Така да во оваа ситуација значи, можеме да видиме дека имаме пред нас, сега не, значи, не може да биде исто, да бидеме јасни, тоа повеќе од јасно е дека нема да биде исто, тоа не го менува фактот дека она што го гледаме е слично поради исти фактори, се разбираме? Еве го фактор. Значи, уште еднаш да не забораваме дека моментално ова е Grayscale, официјалните податоци за нивниот ETF, со тоа што претходно беше приватен фонд, сега е ETF. Каде што? Истиот моментално држи 8,3 милиарди вреден Етериум, односно, само да видам каде беше вкупната количина, 2 милиарди и 480, не е возможно ова, 2 милиона, 2 милиони и 489 илјади Етериум, значи дека има голема, негде околу 1,5% ако не се лажам вкупната количина на Етериум, како и да е. Она што треба да го забележиме, значи има 8,3 милиарди вреден Етериум во своето портфолио. Разликата е во тоа што имаше многу повеќе биткоин, се разбираме. Значи, они имаа на почетокот на 11 јануари 605, скоро 606 илјади биткоини. Значи, крајно повеќе во однос на пари имаа биткоин отколку што имаат Етериум. А во однос на тоа колку продаваат, со оглед на фактот дека имате 8,3 милиарди, а вие веќе сте продале околу 800, значи да, не околу, туку над 800 милиони. Тоа значи дека оприлика веќе една осмина од вкупната количина на Етериум кој што сте го имале веќе го напуштила Grayscale. Се разбираме? Значи да, ќе има дамп, но очигледно нема да има толку големи дебел дамп колку што тоа беше ситуацијата со биткоин, затоа што има многу повеќе биткоин за разлика од Етериум. Е сега, кога ово потенцијално ќе престане останува да видиме, но како што напоменав, уште една значи на самиот почеток ова е очекувано, кажавме дека е очекувано и еве го моментално го гледаме на пазарот. Така да овој дамп иницијален не значи ништо, освен тоа дека голем играч кој што веќе долго време држал Етериум излегува и си зема профит за тоа што, да бидеме реални, во традиционалните финанси ваков тип на профит не се гледа. Не во толку брз период, не во една година, значи за да направите вакви пута 3, пута 4x од потенцијално оно што сте го инвестирале, вас ви е потребно да инвестирате 10 години. Како и да е.
И да не забравяме дека сгора на сето ова имаме и тотални ликвидации, кои што се доста големи, ова е моментално 6.30 часот, по план на 25 јули, каде што веќе имаме 218 лонг, значи 218 милиони лонг ликвидации ликвидирани. Лонг позиции ликвидирани, се извинувам. Значи дека, уште еднаш, сите оние кои што, ја пак ќе кажам, ви реков и многу пати ви окажувам ова, моменти кога имаме одредена голема вест кога што удира пазарот, е најлошо што може да направите да мислите дека знаете што ќе се случи. Многу од оние кои што ја разбираја и очекуваа дека веднаш не за Ethereum ќе достигне нов all-time high, стигнаме до ситуација да бидат ликвидирани. Немојте, значи, уште еднаш ќе напоменам, нормално, секој од вас одлучува за себе, јас не можам да ви кажам што да правите, ова не се финансиски совети. Но, вие тргувате против професионалци. Wall Street е на пазарот, они знаат што прават. И, како што Горан, колегата мојот кавалер се спомна во еден од коментарите, гледаме дека ова втор пат се случува со истата ситуација на истиот начин, само во друго капитално добро во криптосектора. Значи дека знаат што прават, се разбираме. Немојте да бидете, значи, буквално храна за големите риби. Уште еднаш ќе напоменам, овие лонг ликвидации буквално тоа го покажуваат. Дека моментално сте само храна за големите риби, кои што очигледно знаат што ќе се случи, и дека буквално ова е buy the rumor, sell the news event, кој што моментално го гледаме, но нормално тоа е краткорочно. Додека долгорочно, како што веќе спомнавме, очекуваме нешто сосема поинаку. Останува да видиме, но како што може да видите, јас не гледам причина зошто не би почнал да расте Ethereum Spot ETF. Ако беше таква ситуацијата, тогаш немаше да добиеме првиот ден 266 милиони и 204 милиони inflows во само два ETFs. Се разбираме? Значи, очигледно има интерес, само што ќе напоминам, потенцијално во оваа ситуација и јас да би бил поискусен и би имал милиони за инвестирање, и јас би почекал Grayscale да престане со овие масовни ликвидации пред нормално да инвестирам. Логично, нели? Тоа е делот, извинете овде кога не го сменив, тоа е делот со моменталната состојба на Ethereum Spot ETF и споредба со Bitcoin Spot ETF и неговиот почеток. Е сега, последна вест пред да проложиме на многу битна тема, како што кажав, тоа е Кина и Америка и нивното влошување на односите, е, уште еднаш ќе напоменам, денеска, 25 јули, започнува Bitcoin 2024 конференцијата во Нешвил. Доналд Трамп ќе зборува денес, така да ова што моментално го гледаме на пазарот, каде што цените се моментално доста ниски и Биткоин направи солидна корекција, па се поправи нагоре, верувам дека се баш заради тоа, затоа што ако овдека е негде околу 7 попладне, таму е негде околу 2 попладне, што значи дека оваа конференција е веќе во полнек, и ако добиеме памп во текот на овој ден и утре, ќе биде поради оваа конференција. Имаме големи говорници, значи имаме двајца кандидати за председатели, едниот онив е внук на легендарниот JFK, а другиот веќе беше председател. Да не забораваме Кети Вуд и Майкл Сейлор се тука, Сноуден, Вивек Рамазами, уште еден кандидат за председател и така натаму, нели да не должиме, има многу спикери, како и да, значи ова е многу добра реклама за Биткоин и криптосекторот на целиот свет. И сега нормално ќе преминеме на главниот дел. Верувате ми, ова е многу битна тема, уште еднаш, значи пак многу пати сум го спомнал, ќе го спомнам уште еднаш. Многу е, знаете како, у денешно време многу сме разлигавени, не само ние, туку целиот свет. Ако нешто малку не ни се допаѓа, не обрнуваме внимание. Забораваме дека без разлика дали нас ни се допаѓа или не, ова се случува, се разбираме. Посебно кога станува збор за економија или геополитика. Тоа е како, не сакам да научам за дедоларизација или пак во оваа ситуација за инфлација или за било што, многу било комплицирано и немало што се замара, пошто тоа не го тангира него, се разбираме. Значи, класично како размислува еден човек во денешно време, не само во Македонија, во целиот свет, каде е овдека проблемот? Не разбираат дека крајно ги засега, дека крајно делува на нивниот живот, на секој дневниот нивни живот, се разбираме. Значи, овие работи, мислите дека се многу далеко, се разбираме. Тоа е едно од оние проблеми кои што јас никогаш не успеав да ги разберам и кај македонскиот народ и кај многу останати. Далеко е тоа. Нема врска со нас. Тоа што и да се случува, нема кај нас да дојде. Нема шанси. Не, напротив. Сите овие глобални поместувања прават толку големи промени во економијата, и тоа сега ова што го гледаме, оваа промена на светската гарда, промена на овој светски режим на сили, на велесили, ова прави толку голема промена што ако не се најдеме на правилната страна, ако не држиме правилни капитални средства, може да биде катастрофално и за нас, и за нашите следни генерации. Повторно, јас го правам ова затоа што ми грижа за македонската нација
и сака македонската нација да знае што се случува во СЕБ. На вас останува да одлучите што ќе правите со овие информации. Јас постојано ви кажувам што правам со овие информации, зошто ми се битни. Кога ова го истражувам, нормално на крајот го истражувам прво за себе си. Јас сакам да знам што се случува и јас сакам да знам како да се поставам инвеститорски, односно како финансиски да реагирам на пазарот. Затоа што овие големи промени нудат нешто што досега не е понудено на последните две генерации. Значи, ниту нашите татковци, ниту нашите дедовци практично немале ваква шанса, како што ние моментално имаме, да ги искористиме овие големи геополитички промени и геотехнолошки промени. Затоа што имаме целосно, како да кажем, надградување на моменталниот економски систем, кој што повторно доаѓа баш од ова. Знаете и сами, многу пати верувам дека ви го спомнале тоа вашите професори по историја, технологијата напредува највеќе кога светот е во војна. Значи, технолошки светот највеќе напреднал за време на Прва и Втора светска војна, затоа што сите нации се напреварувале кој технолошки ќе ја победи другата страна. Сега се многаме на иста таква ситуација, каде што блокчейн технологијата е напредокот кој што моментално гледаме дека едната и другата страна се обидува да го адоптира што може повеќе, затоа што се гледа дека е надмоќен над моменталниот економски систем, над моменталниот политички систем, над моменталната моќ на државите, се разбираме, недопирлив. И поради ова, државите моментално се обидуваат да го утилизираат, почнувајќи од нивните CBDC, завршувајќи со буквално легализирање на биткоин, етериум и така натаму, затоа што се свесни дека не можат да го победат. Русија пред само еден ден донесе закон со кој што се легализираат криптовалути, почнувајќи од биткоин, па натаму останатите. Нема бегање. Глобална адаптација се случува пред нашите очи. Но, во исто време, овие геополитички промени мораме да ги следиме баш заради тоа. Затоа што ова доведува до онаа потенцијална трета светска војна, која што, ако се ставиме самите себе си моментално во период на втората светска војна, да речем 1938 година, така, пред официјалниот напад, да речем, на Германија врз Полска. Тоа се оние анекси кои што Германија ги правела, и луѓето ги гледале, надевајќи се дека нема да има ескалација, нема шанси. Значи, Германија го взима својот Райнленд од Франција, они ви кажат, нема шанси, тоа тука ќе заврши, тоа ќе биде тоа. Германија влегува, зема Чехословачка, они ви кажат, тоа е, тука сигурно веќе готово, нема шанси, така. Истото моментално го гледаме на светско ниво. Буквално пресврт во велесилите кои што се глобално на власт, се разбираме. Е сега, зошто е толку битно Мурика и Кина? Мурика и Кина се главните актери во оваа приказна. Да, Русија е дел од приказната на Кина, да, Русија е најголемиот партнер на Кина, моментално се двајцата практично лидери на БРИКС, овде кај дури би ја ставили Индија, но во исто време, како велесила, како масовно најголем производител во светот, Кина е таа која што стои позади оваа иницијатива да се направи детронизација на Америка, нејзиниот резервен долар, SWIFT система од НАТО и така натаму. Кина е главниот двигател на оваа промена. Не е битно дали да се допаѓа или не, тоа е реалност. Е сега, ефективно сме во ладна војна, потенцијално трета светска војна. Мурика се спрема за потек против Кина, почнаа со санкции. На ист начин почнуваат со сите други земји, без разлика дали е Иран, Северна Кореја, Русија, Кина, Куба, Венецуела, кој го сакате. Почнуваат секогаш со исто, со санкции. Нешто што моментално истокот се обидува да им го забрани. Што се случува моментално? Значи, и тоа одиме постепено, значи по датуми. За жал, ако направам целосно видео за ова, ќе треба да зборувам 2 часа, но ќе гледам да го скратам на најбитните елементи. Чова е од 6 април 2024 година. Јелен ја предупредува Кина дека ќе има значителни последици доколку нејзините компании ја поддржуваат и понатаму Русија во оваа војна. Зошто? Западот мислеше дека ќе направи блокада и дека целиот свет ќе се приклучи и дека ќе има изолирање на Русија. Она кога на вестите ми кажуваат дека целиот свет се приклучил со санкции кон Русија, целиот свет се приклучил со санкции кон Иран, целиот свет го поддржува Израел, еве како изгледа. Значи, за оние кои што не знаат, да научат. Вака изгледа целиот свет, а вака е кога според западните медиуми ми кажуваат дека целиот свет се сложил за нешто. Целиот свет е за нешто. Еве како изгледа. Значи, ова е целиот свет за Западот, се разбираме. Тие се тие што се питни, ова е слично како кога некој познат бенд ти кажува одиме на светска тура. Исто. Значи, ова е светска тура за
за познати бендови и ова е целиот свет за западните медиуми, кога треба да кажат дека целиот свет ја изолирал Русија. Еве како изгледа целиот свет, додека остатокот вие селава тука што се, или две третини од купната популација во светот, ма колку и повеќе, 4/5 би рекол, значи моментално се на страната и тргуваат со Русија, но како и да е. Значи оттаму потекнува се, се разбираме. Они мислеа дека ќе успеат да ги трнат сите земји настрана и дека ќе ја изолираат Русија и дека Русија ќе се распадне, дека нема да има компоненти, нема да има трговија и така. Натаму се случи сосема спротивното, затоа што целиот свет не е против Русија, туку напротив, само овие западни морони се против Русија и нормално да ве прашам, ова е како да изабраните на Америка да тргува со Канада. Значи Америка и Канада имаат огромна граница, верувам дека има енормна трговија помеѓу нив и вие да им кажете не може да тргувате затоа што мене така не ми се допаѓа, се разбираме. Тоа е исто како на Русија и Кина кои што имаат три пати поголема граница од Америка и Канада, да им кажете дека нема да тргуваат помеѓу себе затоа што вас не ви се смеја на запад, се разбираме. Значи вас во Америка и во Вашингтон и во Лондон не ви се смеја тоа. Ете така. Е сега, нормално што се случи, очигледно, ни по точка разно нема сигурно Кина да престане да се работува со Русија. И само еден месец подоцна, односно може да видите овде дека тоа е на 1 мај, дури не е ни еден месец, ова е само неколку дена ако не се лажам, само да видиме. Да, еден месец отприлика, значи Америка воведува санкции на големи кинески компании кои што практично тргуваат со Русија и да бидеме реални, значи зошто не би помогнале тоа, како зошто тогаш Западов и помага на Украина. А Русија не смее со Кина да се работува, се разбираме. Нормално дека Русија се купува, Кина произведува. Дали се тоа микрочипови или што и да е, битно Русија си купува, Кина продава. Тоа е тоа. И нормално дека Кина нема сега, значи Кина со Русија имаат моментално најголем партнер за трговија на Кина е Русија. Се разбираме и обратно. И сега вие за тоа што вас не ви се допаѓа, они ќе престанат сега, така? Добро, нема проблем. Добро. И нормално следуваат санкции на компаниите. Проблемот е што ова не запира овде. Туку гледајте на што се спремаат. Значи ова е 23 април, ова е буквално пред самото издавање на санкциите против компаниите. Мурика веќе се спрема овие санкции да ги ескалира на банките на Кина. Исто како Русија. Значи исто. На почетокот беа санкции на компании, потоа нормално ова премина на санкции на банки. Е сега проблемот е што ова се уште не е имплементирано, затоа што кога ова веќе ќе се имплементира, нема враќање. Се разбираме? Значи исто како што тоа ја го направи на Русија. Во моментот кога вие практично некого го банирате во финансискиот систем, оно што го зборував, дека една од најголемите грешки е каде што Америка буквално го направи да биде оружје и Swift и доларот, се разбираме. Сега моментално се обидува истото да ја застраши Кина, очигледно на Русија не испаѓа, замислите сега против Кина да го направите ова. Но како и да е, значи приказано да продолжува. Еве сега неколку интересни изјави, мораме да го споделим ова за да ви стане јасно дека нормално ова е куклен театар, значи они бараат еден куп приказни, се разбираме. Прво беше за тоа што ги помагаат на Русија. Па да не забораваме дека во исто време беше биле агресивни кон Тајван. Сакале да го земат Тајван, а во исто време Америка вика ние се придржуваме кон полисата една Кина, каде што Тајван е дел од Кина. И секогаш бил, тоа што Чан Кајшек избегал таму откако заклал 1 милион, му кој 1 милион, милиони комунисти, тоа не го прави Тајван помалку кинески, се разбираме. Но тоа е историја, нема да налогуваме таму. Значи во исто време на Филипините им помага, ќе ви покажам. Тоа е воениот дел од ова видео, како и да е. Значи моментално се бара причина. Така, значи не е битно која е причината, битно е причината да биде доволно голема за да може да ја покренат, да не забораваме повторно, глобалната заедница за да биде против Кина. Значи тоа е главната причина, се разбираме. Пак ќе кажам, дали е тоа пошто Кина на Русија ѝ помагала? Дали е тоа поради тоа што Кина Тајван го напаѓала? Или пак е поради, не знам, затоа што Кинези имале коси очи? Нешто ќе се најде причина за да Кина биде крива доволно за да се отвори војна против Кина. Ова не е од вчера, они се спремаат за војна со Кина одамна и ќе го покажеме тоа во некои малку поминати статуси, но еве која е најновата причина? Значи ова е од пред само 3 месеци. Да видиме која е најновата причина зошто треба санкции против Кина и зошто Кина е проблем. А да, и да не забораваме дека ова доаѓа од Штурмфета. China is now simply too large for the rest of the world to absorb this enormous capacity. Actions taken by the PRC today can shift world prices.
And when the global market is flooded by artificially cheap Chinese products, the viability of American and other foreign firms is put into question. Многу била голема Кина, значи премногу била голема за светската заедница. Значи сега треба Кина да престане да произведува затоа што пазите што вели. Затоа што ефтините добра од Кина, вика моментално се предизвик и практично проблем за економијата во Америка затоа што не може да, значи вие не можете да произведувате колку Кина, прво и најбитно, а дури и да дојдете блиску, ќе ме кошта многу повеќе од Кина. Затоа што Кина не го почнала овој процес вчера. Кина го почнала овој процес со Маовата револуција, каде што одлучуваат дека ќе индустриализираат земјата. Кина има дадено милиони животи за да индустриализира Кина, да ја направи од аграрна, да биде индустријална, да речем во оваа ситуација, велесила. И сега најнаш проблем е тоа. Значи, Америка не можела да произведе толку ефтино и толку многу, Кина треба да престане да произведува, се разбира? I think importantly it reflects Chinese policies that place great priority on these sectors, channel support to them, enable them to continue operating even when prices drop to very low levels due to overcapacity and their firms don't exit the market. Instead, it's potentially our firms that have to do so. Значи, за тоа што Кина е толку голема и може да си дозволи да произведува дури и кога во негатива, се разбира, значи, дури и тоа што го произведува да не е профитабилно, они понатаму може да си дозволат да го произведуваат тоа, затоа што се доволно големи и вели, тогаш нормално вика дека поради тоа што Кина е способна, нивните фирми нема да престанат со производството, вика туку нашите ќе престанат. Односно што правите? Ја убивате конкуренцијата. Тоа е како голем супермаркет доаѓа во вашето мало и кога она локално продавниче кое што до сега продавало за да преживее, треба да се напреварува со локален супермаркет, тоа е невозможно. Зошто? Супермаркетот ќе ги намали сопствените цели дури и да е во загуба и ќе остане во загуба одреден временски период. Затоа што знае дека другото продавниче не може да го следи овој пример. Затоа што тој човек нема толку капитал за да може да ги намали своите цени и да претрпи загуба. Во моментот кога тоа продавниче ќе се откаже, супермаркетот само ќе се ги врати цените и има монопол на цело мало и може да ги диктира цените како сака. Се разбираме. Моментално тоа Кина го прави не само на Америка, на целиот свет, но тоа е реалноста. Тоа е пазарна економија. Они сами си го донесоа тоа, се разбираме. Нив не им одговараше планска економија и сега најнаш тоа што они го правеа на сите други држави. Значи, ако сте ја прочитале железната петица, каде што детално се објаснува дека они на тој начин ја сузбиваат индустријата во сите централно и јужно американски држави, сега кога нив им го правиш тоа, е тоа не е фер. Не може така. Значи, катастрофа е. Значи, мурика е катастрофа, е. Немам зборови. Значи, не можеш да измислиш ваква нација, да седнеш да ја измислиш не можеш, така. И да не го забравиме Блинкеров. It's not what we expected them. It's their profound concerns about the actions that Chinese enterprises are taking to support Russia's defense industrial base, because this goes not only to the immediate threat posed by Russia and its aggression against Ukraine. It goes to a medium and long-term threat that many Europeans feel viscerally that Russia potentially poses to them. Значи, како не им е срам? Како смеат да продаваат на Русија? Значи, во исто време, вие ја поместувате НАТО алијансата од Германија, пазете, значи, кажано, од Германија ниту сантиметар на исток. И почнувате, ја примате Полска, примате Романија, примате Унгарија, ја примате Бугарија, сега моментално ги додавате Шведска и Финска, ама Русија, кога ќе почне да се брани, не смее. Значи тоа е како да некој ве силува и во моментот кога вие ќе почне да се браните, он ви вика, чекај бе, шо правиш? Како смееш да се браниш ти? Значи моментот кога што они буквално донесоа ракетен штит на цела граница на Русија, зборуваме од север до југ, до Турција, донесоа ракетен штит, тоа е во ред. Но во исто време кога Русија тргува со Кина за тоа што ѝ е потребно за оваа војна, тоа е недозволиво. Вие на Украина можете и дадете балистички ракети кои што летаат до Москва, до Санкт Петерсбург, до Волгоград, така. Но
не сме Кина да помага на Русија, и пазете го, што ќе ви поинтересно, Кина не ѝ дава оружје на Русија. Кина ѝ дава компоненти кои што Русија моментално не може да ги најде, например, на пазарот, се разбираме. Значи, до кој абсурд е ова, се разбираме. И ова вас ви го пласираат како демократија, се разбираме. Значи, ова е, да, Русија е крајно одговорна. Како смее Русија да влезе во туѓа држава и да ја нападне? Се разбираме. Значи, ова е приказната која што моментално Америка ни ја пласира. Како смее Русија да влезе во Украина? Така. Тогаш како смее Америка да влезе во Виетнам? Како смее Америка да влезе во Куба? Како смее Америка да влезе во Сирија? Како смее Америка да влезе во Либија? Како смее Америка да влезе во Ирак? Да продолжам. Ги има многу. Како смее да влезе во Гренада? Како смее да влезе во еден куп афрички земји? Не можам да го разберам лицемерието на овие муриканци. Тоа е катастрофа. Нашиот стратешки партнер ница е од влада што не убедува дека не е стратешки партнер. Значи, немам зборови. Јас пак знам дека за овие теми сум малку возбуден повеќе од вообичаено, но оно што го гледам, јас не можам да си верувам на собствените уши. Нема ни да го продолжам ова затоа што он уште Кенија како дека треба санкции, ова Кина што го прави не дозволило, а цел свет гледа што се случува. Значи, пајде кажам, целиот свет гледа дебакалот што се случува, се разбираме. Е сега, до каде стигна работа? Моментално има второ, да речем, втора епизода од G20 самитот во Бразил, кој што моментално Мурика ќе се обидува да направи хайджек, да го киднапира и да го намени со цел да ги убеди G20 членките да влезат во поддршка на Америка и да вршат притисок врз Кина и потенцијално да стават санкции. Научна фантастика, веднаш ќе ви кажам. Нема да нарагуваме премногу ово, но само ви кажам, еве, тоа е најавено моментално, дека Штрумфов, госпожа Штрумф, Джанет Јелен, ќе дојде на G20 самитот и дека главна тематика на изјек ќе биде тоа да собере поддршка колку што може повеќе за притисок врз Кина да престане да ја поддржува Русија. Научна фантастика. Значи, научна фантастика, ја не можам да разберам каква глупост, но како и да е, не забравајте, ова не е нешто што они очекуваат да успее, се разбираме. Ова е само причина која што они ја пласираат со цел да биде оправдано сето оно што планираат да го направат полоса, се разбираме. Значи, најавата за војна помеѓу Америка и Русија, Америка и Кина е оттам. Они веќе 5-6 години на нас зборуваат за активна војна против Кина. Да бидеме јасни. Со тоа што еве како изгледа моментално Кина и еве како изгледаат моментално американските бази околу Кина. Но Кина е таа која што бара војна, така. Значи, така е секогаш истата приказна, сме покажали многу пати, без разлика дали Русија, Иран, Кина, значи, еве, гледате, Кина е таа што бара војна, така. Вика, гледате, вика, колку блиску ги ставили своите граници до нашите воени бази. Така, логика, братка. Е, сега, воениот притисок врз Кина. Значи, вие практично поставувате едно минско поле околу Кина и чекате кое само од овие полиња ќе експлодира, со цел да го искористите поради истата причина. Моментално единствена опција на Мурика да остане на врвот на глобалниот food chain, односно да биде топ дог, да биде главна, е некако да се нареди, не знам, светов, сите звезди на небото и да успее да ја раскине оваа врска помеѓу Русија и Кина. Друг начин тоа да се случи не постои. А ова е невозможно, се разбираме, че не постои начин како тоа да се изведе. Е сега нормално, значи ниту еден тиранин во светот, ниту една голема империја не се распаднала преку ноќ и ниту една империја не се распаднала без крв. Моментално Америка го прави сценариото на Германија каде што на сите страни се распостила со војна, значи во исто време Израел војува со Иран, Сирија, Либија, нормално кој стои позади Израел, се извинувам, Израел, Мурика. Кога истата ситуација ескалира цела Европа да влезе во конфликт со Русија, тоа го правите со поддршка на Мурика. Европа одамна знае дека не може ништо против Русија. Го научила тоа во две светски војни, се разбираме. И нормално во исто време влегувате и во конфликт со Кина. Ако се сеќавате на Чичко Хики, односно Хитлер, многу добро знаете што се случува кога без разлика колку сте голем, значи да не забораваме дека Германија поседувала најголема армија на сите времења од 12 милиони војници, се разбираме. И знаеме како завршила таа приказна, така. Може да имате колку сакате голема армија. Знаете која е способноста на една нација, значи која е идеја нацијата да практично војува. Посебно кога војувате против целиот свет како во оваа ситуација Мурика. Тоа го гледаме моментално. И затоа велам дека ова што моментално го гледаме се потенцијално почетоците на Трета светска војна, а ние не сме се уште свесни. Не сакам да звучам лошо, не сакам да ги плашам луѓето, но тоа е реалноста. Не можеме да ги ставиме главите во песок и да се надеваме дека се е во ред. Се разбираме? Погледнете. Ова е вест од 2023 година во март, каде што вели ова е
бюджет воен, кој што треба да припреми Америка за војна со Кина. 2023 година, се разбираме. Не е ова вчера, од 2023 година во март, така. 842 милиарди долари вреден буџет за да ја припреми армијата на Мурика за војна со Кина. Сигурно кинесите се агресивни. Они. Маме и мебам. Срам да им. Е сега. Мурика ке стои, вика, позади Филипините против кинеското застрашување во Јужното Кинеско море. Значи, нормално си бараме пиунчиња кои што потенцијално ќе бидат жртви, како што тоа беше ситуацијата со Украина, со цел да направиме да имаме некој што еве го браниме, така, значи и Украина, така. Значи буцкате, правите нацисти, правите пуч, колете, бесете, бомбардирате цивили, најнаш Русија доаѓа до обрана и викате: "Е, маме, виебам бе, окупаторско бе." И најнаш се они се криви, така. Истата ситуација и овде, така. Погледнете. Значи ова се сите бази кои што моментално ги има Америка во Филипините, а ова е Кина. Значи е, колку бази има моментално Америка во Филипините, а ова е Кина, ќе повторам. И ова е Тајван, да не забораваме дека и Тајван има еден куп. Е сега, ова сигурно во Мирнодопско е направено, за секој случај, се разбираме. Значи Америка одамна се припрема со сите своји сојузници на исток, зборувам сега во оваа ситуација на Тихиот океан. Мурика ке стои со Јапонија, за да ја обрани од Кина. Значи тоа се тие, дали, па ова, па нема зборови. Ова од Втора светска војна навака каков дебакал е Јапонија, значи единствен поголем дебакал е Германија. Значи јас друго не сум видел нешто освен таков дебакал, катастрофа. Вие да си дозволите, значи ова драги гледачи, ова не е партнер, ова е окупација. Значи ова се американските бази кои што моментално се наоѓаат во Јапонија. Значи нема ниту една од овие, како ги нарекуваат они нивни провинции што иде, каде што нема, пазете, барем една база, погледнете, некаде има 17, некаде има 3, сега имаше овде дека 7, 12, значи ова се вика, драги господа, окупација. Но Јапонија доброволно, нели, тука е со Америка, со работуваат, да, јас кога ќе ви ставам 300 бази у земјата и вие доброволно ќе се работувате. Мислам дека немате нешто многу опции во оваа ситуација. Но Јапонија е на страната на Америка, не се секирајте. Нормално да не заборавиме дека гериатрија Џо, се извинувам, геноцид Џо, Господа опрости, веќе не знаеме ни дали е жив. Официјално ќе стоиме, вика, ќе обраниме Тајван, вика, ако треба за демократија, демокраци, брудерхуд, тука сме за Тајван. Да не заборавиме. И нормално во Тајван немаат бази, пошто не смеат да имаат, нели, тоа е практично ефективно Кина, но вели, имаме бази за тренирање на тајванската војска. И вика, ова ќе бидат постојани бази во Тајван, нели, тука сме ние само да ги тренираме тајванците, ние немаме ништо со тајванската војска, освен тоа што им даваме оружје, ги тренираме и сме тука да ги контролираме. Друго немаме ништо со тајванската војска, значи толку, тоа е тоа. Исто како кај нас. Ние никакво, не, Кале нема никаква врска со политиката во државата, освен што сите политичари ово прво на Кале да го пушат, за да им кажат што треба да се прави во парламент и во влада следно. Иначе нема никаква врска Кале тоа со нашата политика, никаква, не. Е сега, вика Мурика, пред само да не забравиме, ова беше точно ЕО. 6 мај 2024 година праќа 2 милиарди долари воена помош, значи ова не е помош, ова е воена помош. Треба да бидеме доста прецизни за ова. Значи едно јас да ви пратам 2 милиарди долари и да ви кажам потрошете го за социјална грижа, нешто потенцијално за заштита, но овдека ви пракам 2 милиарди воена опрема. Од кој? 1,2 милиарди за Тајбеј, односно Тајван, и 500 милиони за Манила, односно Филипините. Значи, не знам што да ви кажам. Не, никако. Значи ова се е крива Кина. Кина е крива што Америка на Тајпеј и на Манила им пратила 2 милиарди долари. Кина, кој друг? Така. И сега, немој да мислите дека тука завршува приказано. Значи, ова се сите провокации кои што моментално Америка ги прави околу Кина, а на вестите, нели, пак ќе повториме, глобалната заедница ви известува дека Кина е агресор, се разбираме. Значи, цела ова, гледате втора, цела, дори ќе озголемам, за да видите точно каде е, нели, глобалната заедница, вака ќе оставиме да се гледа, значи глобалната заедница ми кажува дека Кина е агресор.
И вие гледате си сител и нели там останаците и не се секирате и ви кажат да, да пазите, пощо Кина е проблем. И най-еднъж Кина предупредува дека моментално Америка се спрема да стави нуклеарно оружие во Южна Корея. Южна Корея е повторно на границата практично со Кина, која што се наоѓа овде. Значи, официално Южна Корея моментално се спрема да вземе нуклеарно оружие од Мурика и со тоа се става главата во лангета, веднаш, се разбираме. И сада ситуација. Тоа како сега моментално Путин да каже, добро, ве ставете нуклеарки во, во Киев. Шо има врска ако е на 200 км од Москва? Така, значи, уредо е шо, не, нема проблем. Пак ќе кажем ја, ако сега моментално Кина понуди на Мексико, у, у, да речем, северните делови на Мексико во некоја од тие провинции да стават нуклеарно оружие, за да може Мексико да се брани од Америка, да видиме какво ќе биде однесувањето на Америка кон ваквиот потек, се разбираме. И пак, да, ја постојано ме подсетувам, да не заборавиме на Куба. Значи, Куба имаше нуклеарно оружие, Куба е до ден денеска под санкции и под ембарго. И тоа само две држави на последното гласање, беа за санкциите и ембаргото да проложи, Мурика и, погодете која е втората, Израел. Значи, нели, пак ја напоменам, ова се тие демократски вредности кои што ги гледаме, ама кога Америка ќе постави нуклеарно оружие во Јужна Кореја, тоа е во ред, тоа е за заштита. Нема тоа никаква врска со, со истава ситуација обратно, се разбираме. Значи, докај дојдовме сега, наједнаш се зборува за нуклеарно оружие во Јужна Кореја и да не забораваме дека Јужна Кореја има две масивни мурикански бази. Пак, тоа е она демократска сила во светот која што нема никаква намера воено да прави ништо, освен последните 75 војни кои што ги има извојувано од 45-та навак. Иначе они воено не делуваат. Само 75 пати до сега. И нормално е сега одека дојдеме до многу битна работа. Сега треба да видиме како се тоа што досега моментално го прави Америка, без разлика дали е на економски план со санкции или пак на воен план, да видиме како тоа го балансира, односно го враќа назад Кина. Значи, знаете како? Кога вие се заканувате со економски санкции на најголемиот производител во светот, или сте глуп, или сте американец. Значи, бирајте се, тие се две опции, нели, која ви одговара повеќе. Значи, пази се, еве ми прост пример, ја не можев да си верувам, ја се смеев како мало дете. 21 февруари пукна, забрана, веќе нема никакви американски чипови во Кина. Крај. Значи, готово, сега ќе видат убаво, они зависат од нашите чипови и ние вика веќе нема да им даваме чипови. Санкција. Крај. Наједнаш, два месеци подоцна, во 17 април, вели, санкциите на Мурика предизвикаа во Кина да рипне производството за чипови за 40% во само една четвртина. И моментално Кина да стане веле сила во производство на чипови. Значи, на Русија може би ја повеќе потребни, не знам, 5-6 месеци за да ги надмине санкциите. На Кина ја потребни 2 месеци за целосно да надмине производство, нели, на Мурика на светски план. Значи, не само на Мурика, него да стане главен лидер во производство на чипови на светски план. Еве како функционираат санкциите од Мурика кон најголемиот производствен магнат во светот, се разбираме. Значи, луѓе, како да ви објаснам, Кина произведува индустријски мед. Значи, никој во светот не произведува. Само Кина произведува индустријски мед, се разбираме. Кина нема потреба од компоненти од нигде. Кина произведува буквално од игла до слон. И сега најнаш вие ја казнувате Кина со запирање на вашето производство. Значи, пак ја кажам, глуп или муриканец? Тука е изборот. Е, сега. Значи, продолжуваме понатаму. Пак ја кажам, значи, веќе се гледа каде се тоа оди. Ова е како, знаете, она на мало имаше кој ќе изгуби има право да плаче, е па моментално тоа што гледаме е плачење, ова е делот со плачката на крај. Да не заборавиме една многу битна работа која што јас дебело ја предупредив, уште пред 6-7 месеци кога прв пат почна да се зборува не само за тоа што се замрзнати овие државни обврзници на Русија, туку и дека ќе се одземат. Значи, прво ја одземаа каматата на овие обврзници, сега планираат да ги одземат и самите обврзници. Многу пати се зборувале, нема се навраќаме на тој дел, но последиците од ова, ако се сеќавате, јас кажав дека ќе бидат глобални, пак ќе кажам ја. Глобалната заедница, што веќе никој не ја ебе 2%, значи заврши приказната, се разбираме. Еве како моментално функционира светот. Да не забораваме дека само пред еден месец, два месеци и пол прилика, официално Саудиска Арабија престана да го обновува петродолар договорот.
официално сега Саудиска Арабија и ОПЕК може да продава во било која валута нафта. Се разбираме? Тоа е буквално поради ова. Значи, верувате ми, поради ова. Затоа што ако вие имате огромна количина, значи како функционира, е прост пример, $5. $5 функционира со тоа што сето тоа што моментално Саудиска Арабија го продава на Америка во долари, истото го добива назад во државни обврзници или пак ги заменува овие пари во државни обврзници, што значи дека добива и профит од продажбата и плюс добива практично повраток назад, нели онаа камата, од државни обврзници на Мурика. И сега вие ако имате Саудиска Арабија едно од топ 10 земји кои што поседува државни обврзници. И ако вие видите дека на Русија, кога не е одговарала политиката на Русија, Америка ги замрзнала државните обврзници, односно парите кои што Русија ги инвестирала во Европа, не во Америка. Замислете што ќе направи на Саудиска Арабија која што е колку 10 пати помала од Русија и по население и по моќ. Како и да е. Да размислите од каде се тоа потекнува. Веле. Кина моментално на почетокот беше ова, значи 21 мај, вика се повеќе се движи кон дедоларизација, тоа многу пати сме зборували, нема да навлекуваме премногу, значи ова погледнете во последното видео, каде што детално обяснуваме за дедоларизација, нема да навлекуваме премногу, но идејата е дека главниот дел со дедоларизација моментално е тоа што продава огромни количини на американски долг. Да не забораваме дека Кина има огромна количина на американски долг. И ако вие се дрзнете тоа да го направите на Русија, тогаш замислите што би направили на Кина, која се уште има 770 милиарди, не, да, 770 милиарди мурикански долг. 770 милиарди, така, да не забораваме дека Кина беше на прво место и во последните неколку години дебело ги намалува своите, практично своите резерви во, во долг на Америка. Е, погледнете. Значи, моментално можеме да видиме дека ефективно од 2020 година имаме енормен пад. Погледнете каква ликвидација, значи ова е милиарди долари, кои што се продаваат постојано со цел Кина што побргу да се ослободи од овој долг. Зошто? И за трагедијата да биде уште поголема. Како што кажаме, значи моментално Кина продава огромни количини, но е во моментот. Кинеските инвеститори моментално направиле најголем досегашен дамп на мурикански обврзници и сега овдека стокс и акции. Се разбираме. Вкупно во месец мај 42,6 милиарди долари вредни акции и обврзници се продадени од приватни кинески инвеститори. Тоа треба да ви каже колку се моментално исплашени овие луѓе и компании кои што инвестираат во Мурика, без разлика дали инвестираат во обврзници или пак директно во акции, дека потенцијално ако има ескалација помеѓу Кина и Америка, ќе ги следи истиот пример како што тоа беше со Русија и олигарсите од Русија. Се разбираме. Значи дека веднаш ќе биде прогласени за непријатели и се што има моментално во Мурика ќе им биде конфискувано. Се разбираме. Е, тоа е она што јас ви го кажав дека моментално го гледаме овој пример кај другите земји, каде што ако се сеќавате пред само еден месец Саудиска Арабија официјално ја предупреди Европска унија дека доколку ги одземат обврзниците на Мурик, на Русија, зборуваме во оваа ситуација, нели она што практично им е заробено, овие државни резерви, ќе ги продадат сите државни резерви од сите европски земји кои што моментално ги поседуваат. Истата ситуација моментално ја гледаме и во Кина. Тоа значи дека се повеќе се намалува начинот на кој што Мурика може да влијае врз Кина и тоа зборуваме од месец во месец со енормно големи ликвидации. Погледнете, ова е енормно големи количини на мурикански долг и мурикански капитал кој што моментално е чуван од Кина, што значи дека овие долари се враќаат директно назад во Мурика. Од друга страна, не само што моментално се обидува да се оттараса од мурикански, мурикански капитал, без разлика дали е државен или приватен, Кина моментално се обидува и целосно да го отстрани доларот од својата меѓусебна трговија со остатокот од светот. Вели, за прв пат во историјата, јуенот го престасал доларот во целосната трговија надвор од Кина. Односно, Кина се повеќе и повеќе користи јуен, дури повеќе од доларот, за глобална трговија. 17 мај 2024 година. Што значи, се повеќе и повеќе Кина го намалува влијанието кое што го има Мурика, доларот и Свифт врз самата велесила. Крајно паметно и гледаме дека крајно успешно. Затоа што за вие да го намалите учеството на доларот во меѓу
търговия с остатъкът от света, значи дека и остатъкът от света това го прифатя. Що значи дека по големия отдел партнерите на Кина отлучили дека со Кина ке търгуваат во Юен. Това е до замена на предходното капитално резервно добро на глобален аспект со новото, кое што во оваа ситуација е Юен. Но, затоа и разговарахме во Embridge платформата, идејата е да биде подеднакво со останатите и да не се търгува со долар. Тоа е оно што разговарахме во Embridge платформата, која што се спрема, тоа е CBDC платформата за BRICS членките. Погледнете го ово видео, беше последното специално неделно видео, кое што ќе биде практично вториот предлог овде. Значи, првиот предлог ќе биде Ethereum Spot ETF, сето оно што го очекуваме, што моментално го гледаме дека се случува на пазар, второто ќе биде Embridge, тоа беше последното специално неделно видео, кое што е доста битно за да разберете целата оваа ситуација која што моментално ја гледаме. Е сега, не само што глобално, туку моментално, кинескиот Юен зема замав во земите на Голфскиот залив. Зошто е тоа битно? Затоа што ова се земите кои што се најголеми производители на нафта и кои што се главните членки на ОПЕК картелот. Поголем дел од не вклучувајќи е Саудиска Арабија, веќе склучија договор со кој што со Кина ке трговаат во Юен, во останатите нивни валути од овие држави, почнувајќи со Обединетите Арабски Емирати и Саудиска Арабија, а потоа и со останатите. Што значи, и нафтата моментално, Кина не ја тргува во долар. Нешто што било незамисливо неколку години наназад, сега, посебно со излегувањето на Саудиска Арабија од договор за петродолар, влегуваме во една нова ера, каде што овие арапски земји постепено престануваат да го користат доларот за купување и продавање на нафта. Пак ќе кажам, нешто незамисливо пред само неколку години. И вака изгледа моментално абзорпцијата на годишно ниво, т.е. на квартално ниво, се извинувам, на злато од 2015 година наваму од страна на Кина. Тоа и покажува дека имаме енормно голема конзумција на злато од глобалните пазари, највеќе погледнете од кога? Трета четвртина 2022 година. Што се случило трета четвртина 2022 година? Почетокот на војната помеѓу Русија и Украина. Очигледно Кина знаела каде се тоа води. Очигледно уште тогаш веќе се знаело за тоа дека се очекува БРИКС, нели, зголемување на БРИКС, како источната страна се обидува да направи превлаз во светот. Значи, оваа земја веќе се припремала. Зборуваме за енормно количина на купување на злато. Оно што јас го кажам на самиот почеток од ова видео. Злато, нафта, ресурси, криптовалути. Тоа се неутрални средства кои што се потребни на едната и на другата страна. Што значи, ни едната ни другата страна нема да посегне кон санкционирање на овие добра. Што значи, ќе бидат во посебно добра цена кога се тоа ќе ескалира потенцијал. Се разбираме. И ако продолжиме понатаму, значи гледате како дебело се спремала целата оваа ситуација и нормално да не забораваме дека главен двигател на дедоларизација, повторно, не е Русија. Русија е втор, прв, секогаш ќе биде Кина. Кина е таа велесила која што има моќта да ја превземе глобалната улога на, да речем, најјака економија, најмоќна држава во светот од Мурика. И тоа го гледаме. Дали они се смеели или не, тоа е нивни проблем. Значи, моментално, Кина е таа која што потенцијално со својот јуан има шанса да направи целосна дедоларизација на светот, може би нормално, да бидеме јасни. Целосна до нула дедоларизација нема да се случи освен ако немаме колабирање на доларот, се разбираме. И понатаму сите овие големи земји, посебно овие од, да не заборавиме, глобалната заедница, значи они и понатаму очигледно ќе користат долар во меѓусебната трговија, се разбираме. Но овие останативе, кои што не сме дел од глобалната заедница, очигледно, наоѓаат нов начин, а во оваа ситуација тоа е Embridge, односно не само што успеале да го заобиколат и доларот, и технологијата, и санкциите, и воениот притисок кој што моментално се случува, туку сега, после официализирањето на Embridge, каде што, како што кажавме за почеток, се дел, значи, Хонг Конг, Кина, Тајланд, Саудиска Арабија и Обединетите Арабски Емирати, овдека јас очекувам на самитот на БРИКС во Казан, во октомври во Русија, да се најави дека сите членки на БРИКС ќе бидат дел од Embridge, каде што веќе многу пати кажавме, станува збор за платформа на CBDCs, каде што сите овие земји од БРИКС веќе имаат напредно развиени CBDC платформи, кои што може да ја утилизираат оваа платформа, овој мост, кои што ќе им дозволи меѓусебна трговија без доларот,
во instant settlement, што значи дека веќе нема да има потреба да држат меѓусебни резерви, туку сето ова ќе биде направено на следното скалило на економскиот развој, а тоа е блокчейн технологијата. Како што кажавме, CBDC представува блокчейн технологија на крајот од денот. И да не забораваме дека ова не запира овде, тоа го најавивме во последното видео за Embridge, ќе го повториме уште еднаш. Кина е моментално уште еднаш главниот двигател кој што навива да има уште поголемо зголемување на BRICS, затоа што моментално BRICS е главниот компетитор на Гериатрија 7, главниот компетитор на НАТО, главниот компетитор на Мурика и Европа. И во оваа ситуација се очекува да влезат уште 10 нови земји, меѓу кои Пакистан, Турција, Тајланд, Малезија, Венецуела, Куба, Нигерија и Кенија. Јас овдека дефинитивно би ги ставил и Казахстан, и Алжир, затоа што истите има многу големи изгледи да влезат. Останува да видиме како тоа ги случи, но Алжир требаше веќе да влезе во претходната. И дополнително, оно што го спомнавме исто така во претходното видео, фактот дека постојаните членки моментално ќе дадат 10, секоја од нив, 10 земји со кои што моментално соработуваат како листа, за да се утврди кои 10 нови земји, покрај овие кои што потенцијално ќе влезат во BRICS, ќе бидат BRICS партнер земји. Што значи дека ние ефективно можеме да видиме 20 земји, замислете, тоа е 10% од земјите во светот, кои што на еден или на друг начин би почнале подлабока соработка со BRICS. Значи тоа е крајно позитивно и тоа е, уште еднаш ќе напоменам, предводено од Кина, а потоа и од Русија, нормално. И на крај, значи пак сега да заклучиме само пред да продолжиме со уште една интересна тема. Значи ова што моментално гледаме. Сите овие, гледате колку работи набројавме, само ова е само на кратко, иако на кратко, кај мене нормално на кратко е 1 час, како што може да видите, не знам никако пократко. Значи сето ова што го набројавме моментално е хронолошки само во последниве година, година и пол, како ескалира сето ова се повеќе. Се разбираме? Како што ако се сеќавате во Украина и во војната, имавме ситуација во која што Германија каже дека освен завои и шлемови и панцири друго нема да ѝ даде на Украина, а дојдовме во ситуација каде што веќе има најдобрите тенкови на Германија, има најдобрите ракети со огромен дострел, а допред само две години Германија тврдеше дека ништо повеќе освен гази, шлемови и панцири нема да им даде, исто како и останатите членки на НАТО Педерштанава. Додека во истата оваа ситуација, сега моментално тоа гледаме во Кина. Од вршење притисок, дај бе запрете по соработка со Русија, до моментално санкции изврнивните компании, веќе се најавуваат санкции изврнивните банки, санкции за увоз на ствари, кои што доаѓаат од Европа и од Америка, моментално се ефективно применуваат. И нормално гледаме дека се повеќе и повеќе расте воениот притисок врз Кина. Што значи дека нема голема разлика. Истото го гледаме, само уште еднаш ќе напоменам, на Мурика и треба некаков тип на драмски акт, нешто како што моментално се случи помеѓу Украина и Русија. Некој од овие земји кои што ги користи, како што се Јапонија, Тајван, Филипините, Јужна Кореја, во оваа ситуација највеќе ја одговара Тајван, за да направи театарска представа во која што нормално ете Кина е окупаторот, Кина е Хитлер, нели, стандард, секој кој што не ви се допаѓа е Хитлер, стандардна работа, доаѓа од Вашингтон, и во оваа ситуација тоа да биде причина за која што ќе се ескалира до невидени размери, како што тоа беше ситуацијата со Русија, но гледаме како тоа сега за сега заврши со Русија, замислете, пак ќе напоменам, кога ова ќе го пробате на најголемата сила во светот, и по производство, и по одредени други критериуми, останува да видиме. Но ова е нешто што верувам дека треба да го знаете. Пикање на главата во песок е крајно проблематично. Значи, нема да решите ништо, само ќе ја искомплицирате ситуацијата, дури нема да знаете од каде тоа дошло. И за крај, значи, ако ова беше причина, ова е исто така голема причина за вас да си купите криптовалути, затоа што моментално стоката во Северџанистан се спрема да ви воведе дигитален денар. Не е на вас дали сакате, јас ова многу пати го зборувам, ќе го повторам уште еднаш. Вие очекувате дека некој ќе оди по улица со некој голем банер и ќе почне да се вика дека има CBDC во Македонија. Такво нешто нема да се случи. Оно што ќе се случи, како што многу пати до сега сум кажал, ќе ви направат рестрикција на кеш, односно ќе направат да нема веќе банкомати. Нема, има еден на другата страна од градот. Што значи ќе направат да биде крајно непрактично да користите кеш, како за земање на кеш од банка, така и за користење на кеш на платежни места, без разлика дали е маркет, дали е, не знам, кино, театар, едноставно ќе ви речат не примаме кеш, се разбираме. И еве полека-полека ве припремаат дома, Македонија ќе има дигитален денар,
се изпитуваат последиците. Последиците се катастрофални, тоа е реалноста, но нема бегање. Значи, ќе се случи, сакале ние или не, и не знам која е свинјава, но слушнете што има да каже, и како ќе ве натера да си земете и да си користите CBDC. Еве, слушнете, значи, ова е ефективно како ќе ве натера да не користите кеш. Поведеме давачка од 0,5% при подигање на готовина од банка. Значи, ако плакате во трансакцијска смисла со парични, картички, банкарски и така натаму, да немате данок, но ако сакате со парите во джеб да заминете од банките, прво да платите 0,5, не банкарска провизија, за државата е тоа. 0,5, па понатаму, да ги демотивираме вадењата на парите од финансиот систем, односно да стануваат неноминирани, понатаму да не знаеме за кои цели се даваат, дали за корупција и така натаму и така. Е, гледате како сега, значи, они моментално менуваат приказната от тоа дека вие сакате да користите кеш, вели, за да не ги вадите парите от финансискиот систем, вика, пошто не знаеме каде ќе ги користите, дали за корупција или... Чекай бе, брат, сакаш да кажеш дека кога ќе извадам кеш, само за корупција се користи? Значи, еве, ова е тој свиња муаве, што ви го кажам. Гледате како, значи, сега најнаш ме прават криминалци. Исто како што председателката на Европската банка, се сеќавате кога го спомнав тоа. До 1000 евра е дозволено, над 1000 евра затвор. Значи до 1000 евра може да платите, ама ако платите над 1000 евра во кеш, потенцијално ви следува затвор ако ве фатиме. Еј господа, истата ситуација, 0,5% ќе си платите на државата плюс банкарска банкарскиот дел што треба да си го земе, што значи дека дебело ќе си платите за користење на кеш, затоа што уште еднаш ќе вратиме истиот дел. Потенцијално вие сте криминалци ако користите кеш. Стануваат неноминирани, понатаму да не знаеме за кои цели се даваат, дали за корупција и така натаму и така. Второ, идеален моментот не е мотивот пасошите, но наскоро нели треба и парите да добијат наслов Северна Македонија. Северна на гробот да ви пишува пичка ви материна. Ова е идеален момент кога ќе се менуваат во банките да ги номинираме кој ги донел. Откаде му се, да ги декларира, да му ги провериме да ноќите пријави во управата за јавни приходи, во катастарот, на сите бази на податци да видиме кој откаде донел пари и дали му се легал. Е, поведеме. Значи идејата е, драги мои, да има целоса контрола врз вашите пари. Што уствари он ви кажа моментално? Дека доколку вие имате пари кеш, они нема појма вие што ќе правите со тие пари и дали тие пари ви се легални. Нормално, значи, бидеме јасни. Тоа што јас имам пари кеш не значи дека се нелегални. Ама вика, вака ќе имаме начин да провериме. Не само да проверат, туку и да контролираат се што поседувате. Секогаш имајте го тоа предвид. Крајната идеја е, преку овој CBDC кој што се обидуваат да го воведат, да нема кеш, затоа што со кеш не може да ја контролираат, и кога сите пари ќе ми бидат на овој систем, они имаат целоса контрола над вас. Што значи утре ваквите свини, како човек што него ни познаам, но очигледно, значи ова што каже крајно свински. Значи муавето чуе. Утре вие ако имате нешто против владата во Северџанистан, ние постојано ќе ви ги замрзнеме вас вашите сметки, затоа што кеш веќе не постои, нели? Сме ве обесхрабриле да не користите кеш затоа што е прескапо да го користите и нема каде да го користите, и сега имате само дигитален денар кој што ние можеме во било кое време да ви го замрзнеме. И вие тогаш ќе морате да се молите за ние да ви пуштиме да може да си купите леп, се разбираме? Ето, тој степен ово оди и натаму, погледнете го видеото за CBDC во детал, каде што детално се објаснува како државата се обидува да направи модерен затвор. Не само Македонија, Македонија е само последното дупче на шупелчето, им каже на овие ретарди од Европа како тоа планираат да го направат, како што веќе кажеме од Централната банка во Европа, дека натаму се движиме. И ова само ви го пуштив за да ви биде јасно дека нема да има никој по улица да оди со парола и да вика CBDC од утре, такво нешто не постои. Значи дека вас ќе ве обесхрабри да си користите кеш, до степен каде што веќе никој нема да користи, ниту пак да подига кеш, и тоаш поштено ќе ви интегрираат дигитален денар, кој што нема ни да ви кажат дека ви го интегрираат, нормално нема да ви кажат дека ви ги одземале правата, ќе разберете дека ви ги одземале правата, првиот пат кога се организирате против влада и владата ќе одлучи да ви ги замрзне сметките. Памтете го ова, сега што ви го кажувам, исто како што го гледавме приказната со Канада, и со тракторист, со камионџиите кои што пробаат да протестираат против ретардираната влада на Канада, и што се случи, им ги замрзнаа сите сметки, замислете тоа е без да има CBDC. Сега кој има CBDC со едно копче, едно притискање, и Антонио Ѓоргиев нема потреба да јаде наредни 2 месеци за да го размисли уште еднаш својот став дали нашата влада е добра или не.
Чисто имате готово предвид. И за край, пред да завършим, още наш мора да напомена една много битна работа, която дойде до мене. God Bless Bitcoin моментално е официално на YouTube. Само запишете God Bless Bitcoin, целият филм от 1 час и 30 минути е на YouTube. Това е следната работа, която ще я правим, тя го гледам овой филм. Уживайте ми, благодарам за се, няма да дължим повече за това видео и така е дълго. Се надявам дека и понатаму ќе не поддржувате и дека нормално ќе го гледате овој материјал кој што го спрема за македонската нација. Се што барам од вас е помогнете ми да го распространам овој материјал до што повеќе македонци за финансиски и економски да ги описмениме и за потенцијално да направа солиден профит во следниот bull market од блокчейн технологијата. Благодарам. Се гледаме во следното видео и поздрав од Крипто Гемичи.